Од 0 до 60.000 месечно за 2 години. Како дојде до идејата? Како ги најде првите корисници? Кои алатки ги користеше? Како го изгради продуктот? Кои се трошоците на овој бизнис? И ред други прашања го прашав Даниел од Толт. Првиот мој гостин на првиот прагматичен подкаст за развивање продукти во Македонија. Подкаст позади заедницата Builders МК, место каде што секој ќе може да се најави бесплатно, да се инспирира од конкретни студии на случај, да најде идеја и трендови, да започне своја приказна, да сподели и побара фидбек. Денес, верувам и убеден сум дека е полесно од било кога да изградиш нешто свое. Алатки има во изобилство, идеи има насекаде. Тоа што ни фали во Македонија е менталитет на експериментирање, менталитет на фрлање секојдневно идеи и продукти на пазар. Менталитет на тоа да бидеме во ред ако ниедна идеја не успее и да бидеме горди дека научивме нешто и да споделуваме. Тоа ни фали. Клучниот индикатор за перформанс треба да го поместиме, тоа не треба да биде успешни приказни. Тоа треба да биде број на експерименти. Колку повеќе експериментираме, колку повеќе фрламе идеи и продукти на пазар и споделуваме, толку повеќе ќе се поврземе, толку повеќе ќе научиме, толку повеќе продукти ќе изградиме од Македонија. Верувам дека е тука почетокот, верувам дека Builders МК ќе биде место каде што секој ќе биде инспириран, секој ќе добие мотивација да започне нешто свое и секој ќе добие помош. Тука е почетокот. Ако си човек што бара изговори, ова не е место за тебе. Ако чекаш совршен момент, не е место за тебе. Ако сакаш брз пат до успех, апсолутно не е место за тебе. Уште сега исклучи го каналот. Но, ако сакаш да градиш, ако сакаш да градиш нешто свое, да изградиш свој продукт, да ми пишеш и да дискутираме за како да сетапнеме имејл кампања на ConvertKit или други конкретни работи, тогаш добре дојде на The Builders Pod. Јас сум Наум и се надевам ќе уживаш со мене во процесот на градење продукти.